Рускиот Аурус објави дека ја ажурирал својата лимузина Сенат. Задржувајќи го британскиот стајлинг, обемно рестилизираниот модел има друга маска, матрикс главни светла и поинакви браници, со што визуелната слика му е значајно променета. Задниот дел сега изгледа доста похармонично, а и внатрешноста претрпе редизајн од големи размери. Променети се предниот панел, управувачот, централниот тунел и панелите на вратите, а менувачот е заменет со минијатурен џојстик. Техничката опременост е сериозно збогатена и, меѓу другото, возилото сега има електронски систем за ноќно возење. Серијата подобрувања продолжува и на механиката, но што точно не е наведено. Новата верзија на лимузината на почетокот ќе биде достапна само за државните служби, а од 2025-та се очекува нејзината поширока продажба, бидејќи ќе се произведува во поранешната фабрика на Тојота во близина на Санкт Петерсбург.